Шо сторелутачи бе вие? По, не дај Боже, диаспора спомнај. Одма за пиштоли се фаќат сите. Полека, море, полека. Олавајте си душата мал. Аре, да нимате нешто македонско вие вака во крвта со ова љутењето за џабе. Некако познато многу ми делува. Уште недоречен зборот, тие не го гледаат цело видео на YouTube за да свати поентата на муабетот. Уште недоречен збор, одма за пиштол. Ами ние користиме, грешиме, ами вие шо користите англиски? Вие таму во Македонија повеќе англицизми користите од нас овде. Користиме. Нормално, цел свет ги користи. Најкористен јазик во светот е норма, јас не реков дека сме ние овде безгрешни или совршени, не сме. Далеку сме од тоа. И ако некој се помаџеше, ако изгледа цело видео, било кој од видеата, ќе сватеше дека истиот мајтап го правам и за та страна и за ова страна, за сега. Ама кој те прашва, бе, батуле? Кој те прашва? Ќе се мачат тие, ги гледаат ви таму краткото нешто шо имаш кажано и одма ти влезат контра, да те нападнат од преку океан вака со копјето да фрлат оти. Тоа е во крвта е, не можеш да бегаш. Не знаат оти овој овде Македонче. Колку поќе го напаѓа, тој толку поќе враќа, фрла и тој со копја, со камења, шо ќе најди, со влечка, со нешто. Не веруваш? Не веруваш, а? Ја пушти ја шпицата, па ќе се видиме. Омилено јадење на Македонец во диаспора. Ајва, пиперки, патлиџање, бе, брат. Шо сакаш да му биде омилен? Омилен десерт, слатковат. Од сливи, од вишни, од шо сакаш, брат, од све. Како мајка што го правеше стари крај. Омилена билка, нагезмо. Од кај знам? Сега ќе ти кажам. Delicious. Delicious. Шо имам внатре? Шо имаш, она водка, pineapple, нагезмо, деланки од coconuts. Се. Омилен збор. И омилена пијачка, нормално, ракија, бе, бате. Со деланки од коконат. Да продолжам, пошто не е проблем, јас до утре можам да оправам муабет. Само јако ми е. Има некои луѓе разбират шо е мајтап, има некој одма се вреѓа, брат, тој нема шанса ти мајтап да направи. Ако не се работи за него, нема врска. Ко пример, зборам јас таму нешто, Стивен, свадба, ова, она, костум по кусирака и хавајски. Ниеден Стивен не се наљути во светот, ама зато некоја госпожа таму, тоа било навредливо, сум вреѓал ја. Прво и основно, ако вистината боли, тогаш не знам, накриви ја вистината, шо сум јас крив. Друго, уште побитно, немаше ништо навредливо во муабет. Како што рековме, ако го изгледаш цело видео, ќе сватиш дека мајтапот оди и таму и ваму. А и трето и најбитно на крајот на денот, кој те прашва, бе, брат? Кој те прашва? Така, е, како може 90% од луѓето што се странство заминати да се смеат на муабет? Така, оти тие не се навреди. Оти не е направен за да се вреѓа. И најголемиот аргумент на светот. Вие таму поќе користите англицизми. Не само што ги користиме, и ги љувкаме. Пепел ги правиме. Пошто ај децата сега со социјалните мрежи мање више го знаат малце поќе јазикот. Повозрасните, 99% уште појма нема, три збора знаат англиски. Ама зато се користат на големо. Кај бевте, бе? На шопинг. Купе две парталчиња на шопинг билети. Или што уште појако го користат, пример, ќојка купи леб, маргарин од продавница, еве на шопинг малце, бе. Исто и телефоните, смартфони мора на македонски да бидат, оти ако е на англиски е блокада во мозок. Најла, види, овој нешто ми светна телефонот. Што ти пиши на него? New update available. Или па влегваш во интернет кафе. Нормално, свето застанате во наше време, Кантер 1.6 уште се игра. И магари наседнати моја возраст играт во серверо и некој уште не знае да влезе, јас не знам како не знаат уште да влезат во тој Кантер, ама добро. И го слушаш другар му, му објаснува. Оре глуп, прицни Чанге гейм, Чанге прицни. Кој е Чанге, море, Чанге? Чанге гейм прицни. О, мори мај. Битно, знаеле, не знаеле јазик, се снаоѓаме, ме. Стајдителни деца. Мојме по свето му работиме там. Суиша ред, ќе се најдиш некако, ќе се научи. И многу луѓе ми пишеа, сега треба да збореш за Македонците кога ќе дојдат во Австралија како се понаша. Ви технички то па испаѓа дека па за вас ќе зборам. Оти и вие некогаш сте ошле таму и сте поминале истата процедура што ја врват овие сега што идат. Пошто процедурата таа е. Никој што познаваш сега, порано можда имало, ама сега што познаваш никој нема тргнат, ајде сега ќе ом Австралија и не ом кај никој наш, ќе одам сам, ќе најдам јас куќа под кирија, ќе најдам работа, ќе најдам, не бе, ватуле. Сите чекат некој да ги земи таму. И по можност да ги земи, да ги нарани, и работа да му да, и сабота, и све. И пензија да му да, ако може, и на крај ич не мора работа. И 90% од луѓето што има тргнато појма немале јазик. Оти ќе оди кај некој братче таму, кај некој брат, сестра, ти реков ми рече роднина. Ќе му најдат некоја работа, construction нешто, ме сваќаш, construction. Бунари ќе, што било нешто да се работи. За таму јазик не ти треба, ти со брачето ќе прајте муабет таму и толку е, шо има. Ако треба нешто да се речи, тој ќе зборне. Ама мам пати. И после имаш Македонци од таму ти идат, ти вели, абе, работиме, многу работиме. Секој ден, дабла, дрибла, дупла, трипла смена работел батето. Се сваќаш, дома не си ој тој. Дабла, дрибла, го научил како збор. Шо треба поќе во живот? Се и не знаете вие како е. А шо е најбитно кога ќе оди некој Македонец таму негде во тие земји? Да се осигура, бе, брат, осигурањето тамошно, ако го добие. Тоа е најбитно. What ти ќе речиш? Оти ќе ој негде на construction, сами оглада ќе си ја скрши во тие онаквите, само за да го земи осигурањето, ти убај пари дават таму. Ствари, добро, даваја убај пари, са не дават појќе толку. Пошто не пијат мастило, ме сваѓај. А еднаш, два пати, пет па, на секој Македонец што ќе дојде или Балканец што и да е. Ако иди по работва некој месец и паѓа, крши нешто и ти му и даваш сите пари и си речиш: „Чекај малце.“ Ти си викаш: „Како може овој стрико ми толку малце време, ојден уште англиски нема научено таму, пензија зеде, веќе еве го живее убо, имат куќи, ова, она.“ Може бе, батуле. Accidents happen. Тоа е. И не се фаќајте одма за пиштоли, шо ако правиме муавет на темите, море, шо ако се посмееме малце, нормално е. Ние тука сме родени, тука го збораме јазикот и го грешиме секој ден нашиот јазик. Ти во еден странство 100 години ќе го згрешиш, нормално е. Тоа не е нешто за љутење, насмејте ги тие суратите малце, доста се муртите, не сте ганстери сите, у реду е. Ствари, добро, нема ганстери таму, не знам јас за таква работа негде да има наши луѓе таму по свето, не знам такви работи. Сите сме културни, фини луѓе, нема збор. А јазик како јазик. Првите луѓе од фамилијата што ќе одат таму, ќе го научат англиски, ама ќе го зборат малце потврдо. Знаеш, кога ќе учи Македонец англиски, го почни тврдо да збора. Е, така зборат на почеток. Макар што во Австралија кога ќе одиш, акцентот како акцент австралискиот е помек. Ама општо Македонец кога ќе збора било каде, кога ќе го научи англискиот, тука го учи тврдо многу. Пример: „Hello, how are you? My name is Victor and I am from Macedonia.“ И за пример не го учат скроз како што треба граматично. Научиш кога се разбериш на почеток, потаму кога ќе треба ќе го учиш. Пример, кога нарачваш нешто, одиш и не му велиш: „Do you have chicken?“ или нешто, не знам. Туку му велиш: „Have chicken?“ Нема ти што да додаваш други зборови, доста е. Мала дигресија што уште појако. Е, јас пример го зборам англискиот. Океј ми е акцентот скроз. И пример ќе одиш во некој од овие околните држави, кај што исто така многу убаво го знаат англискиот. И ако му збораш со океј акцент, потешко те разбират, отколку ако му влезиш тврдо да му збораш. И мене несвесно ми иди така му зборам. Пример, нема му речам: „Excuse me, could you tell me where the toilet is?“ Не бе, батуле, ќе му речиш „toilet“ и тој вака ќе ти направи, ти ќе му речиш „фала“. Толку е. Е, сега кога ќе си таму некаде во некоја земја, нормално дека ќе го потфатиш малце тој акцентот нивниот, ама тие што одат повозрасни, да речам, и што одат прв пат и што прв пат се среќаваат со јазикот, пак ќе му биди тврд некако, пошто таа е првата генерација таму од таа фамилија. И ќе си зборат македонски нормално, само што ќе му се љуфнува некој збор англиски како што ќе му иди, ама тука ќе бидат двата јазици. Е, сега децата нивни ќе бидат тие што многу ќе го мешат македонскиот јазик, а англискиот ќе му оди супер, пошто македонски зборат дома, ама сегде на друго место зборат англиски. И тие ќе си имат убав акцент на англиски, ама ќе биди малце посмешен македонскиот, пошто тоа е. Децата нивни македонски ќе знаат три збора максимум, ќе знае да ти опцуе нешто, пијачка некоја да поба, такви работи. Ама затоа англискиот ќе го цепат, па можда и некој друг јазик ќе научат во меѓувреме. Тоа е, брат, такви се времиња. Кој што сретнав јас 2019, е наш Македонец од Австралија на Иос остров. Не знам дали дедо му или прадедо му заминал за Австралија. Овој моја возраст. Вика: „Од кај си?“ „Од Македонија.“ И вади кошулата. Ра! Тука знамиња, лавови, Александар, ова, она, све исцртан целиот. 16 краци знамето, сите марифе. И ја кини кошулата и почнува. Гра! Македонско девојче! Е, солано. Толку знае, брато, два збор. Вели, баба ми ја пееше песната многу и затоа го памтам ова. Исто ми кажуваше жената на еден другар австралјанец оттаму дека имала бивши дечко македонец во Австралија. Вика, мајка му многу убо готвеше. Уште првиот ден ко влегов, леле, невестата, ете. И код ме завика невеста, мене тоа многу чудно ми беше, јас не знаев што сакам да бидам уште тога. Му викам: „Чупе, знаеш, не знаеш ти, готово, кај нас нема мрдање.“ И вика, мајка му кога ќе сготвеше нешто, не знаев што се јадењата, вели, ама се беше превкусно. Е, готват мајките македонски, нема мрдање. И вели, ме седнуваше на кафе и муабет ми правеше времиња. За најразлични теми ми кажуваше дека претходната девојка на син му била поцрна малце, деме. Ич ја неќела, јас сум му ја светлела, фамилијата му било многу убо. Е, тоа му викам, нашите се малце така. Сам не со предрасуди така малце. Ме сваќа. И ко сме веќе кај неќење деца, имаше некоја госпоѓа таму негде по Фејсбуку, ко збора во тие видеата за женење, мажење, тука кои дојдат од Австралија, зет невеста кој си барат, ми пиша: „Ѓубре едно, тебе ниедна мајка нема да те сака за керката нејзина.“ Госпоѓо, мене веќе една мајка ме зеде за керката нејзина и супер ни е. Ич нека ме неќат другите мајки, не е проблем. Ич да не ти е тежина на душата, да не се секираш. Ич. Ова е овде земен и земен и однесен. И мислам дека доста е за денес, така. Понеделнички, нежно да влезиме во приказна, да не биди ептен. Ако има некои замерки други, слободно кажете ми. Јас лично ќе се потрудам за наредниот пат да ви ги зголемам замерки. Се во знакот на доброто расположение. А сега поздрав и имајте убав ден. Чао!